Pratenica generalno ima cekogaš pogoreni plati, ako se ovo iskustvo, ti su drugite državi, во западните, во razvijenite parlamentarne demokratije, praktično se skoro sekade, со односот на платите на пратениците, со некој просечни примања на селението е, не знам, 3:1, па дури и повеќе од тоа, во корист на пратениците, бидејќи се смета дека тие, досегашното образложение дека тие би требало да имаат поголеми плати за да бидат помалку подложени на корупција и да можат подобро да ги застапуваат интересите на граѓаните и нели да бидат помалку подложни на некои лобирања од страна на дали на компании, на други интересни групи, на партии или било што, лобирање кое што би оделе во насока да се носат одлуки на штета на граѓаните или пак повеќе во интерес на некои приватни интереси. Меѓутоа интересно е што секаде, па дури и кај нас, оваа логика нема некое практично оправдување, односно никаде не е докажано дека високите плати на пратениците, кај нас некој медиум излегува со пресметки дека се околу три пати повисоки, например, платите на пратениците со просечната плата на во Република Македонија и никаде скоро не е докажано дека тоа навистина ја смалува корупцијата или ја смалува подложноста на пратениците да попаднат под други интереси или пак да бидат подплатени, да добијат мито од страна на другите.